Четириесетина дечиња на возраст од 2 до 6 години од почетокот на неделава започнаа да ја посетуваат ново изградената детска градинка Бисерчиња во Зрновци, со што и објектот е ставен во функција. На почетокот дечињата се распоредени во две возрасни групи, а во зависност од заинтересираноста на родителите се планира во иднина да се формира уште една мешана група. Во моментот за нив се грижат по двајца воспитувачи и негуватели, како и четири лица од помошниот персонал, но се најавува можност за зголемување на бројот на вработените. Од локалната самоуправа на Зрновци велат дека со оглед што има зголемен интерес за прием на деца, во најскоро време ќе се побара согласност од Министерството за труд и социјална политика за прием на уште две негувателки и една воспитувачка. Во меѓувреме во тек е и постапката за ангажирање педагог, со што ќе се комплетира персоналот во установата и таа ќе може нормално да ја извршува функцијата. Со отпочнувањето со работа на детската установа во Зрновци ќе се растовари капацитетот на градинките во Кочани, кои згрижуваат деца и од соседната општина. Зрновци е една од ретките рурални општини во источниот регион која доби современа установа за згрижување на најмладите од предучилишна возраст. Објектот има корисна површина од околу 500 метри квадратни, со три занимални, сопствено парно греење и сончеви колектори за загревање на водата. За изградбата на градинката беа вложени околу 230.000 евра, добиени преку ИПА фондовите на Европската Унија, а опремувањето на објектот е со средства од Министерството за труд и социјална политика. Според информациите од општината, наскоро објектот и свечено ќе биде предаден во употреба, а на свеченоста се очекува да присуствуваат и претставници од Европската Унија, од Министерството за труд и социјала и од други институции кои го помогнаа отворањето на градинката.